Можете ли да ни ги соопштите наодите од истражувањето кое што го реализиравте, во колку временски период и на која територија? Значи, во рамките на истражувањето за влијанието на Законот за млади, младинско учество и младински политики, кое што го работевме во изминатите 8 до 9 месеци на територијата на цела Македонија, беа опфатени сите плански региони и 20 општини од територијата на целата држава. Дополнително беа вклучени и релевантните министерства, националните чадор организации и клубот на пратеници, пријатели и поддржувачи на младинските политики во рамките на собранието. Дополнително беа интервјуирани, односно беа анализирани наодите на работата на младински центри и граѓански организации кои што се занимаваат со темата млади и младински политики. Генерално заклучоците се дека постојат се уште предизвици при имплементирањето на законот на локално ниво од аспект на општините, со посебен акцент на предизвиците кои што се детектирани кај руралните средини. Факт е дека контекстот на руралните средини е малку поразличен од контекстот на урбаните општини, односно општините кои што имаат центар во урбана средина, и тоа не само од аспект на технички, финансиски и кадровски ресурси, туку и од аспект на бројност на млади, кој што во руралните средини е дефинитивно помал, и каде што демографските негативни трендови апсолутно влијаат и на тоа колкав е бројот на младите, каква е структурата на младите и кои се нивните потреби и очекувања. Значи, разликите се гледаат во предизвиците, се гледаат и во тоа за кого е законот наменет, меѓутоа и каков е неговиот контекст на локално ниво. Генерално наодите се поврзани пак со финансиите, пак се поврзани со администрацијата, со капацитетите на општините, меѓутоа и со потребите на младите кои што се во помала бројка во руралните средини и нормално следствено на тоа поголема бројка во урбаните средини. Таму каде што имате помалку млади во рурална средина или во таков контекст, работите се малку поразлични од урбаните центри. Можете да конкретизирате неколку примери за рурална, а неколку примери за градовите, ајде. Урбана. Па, еве да речеме прво територијалната распространетост на дел од помалите општини. Се случува да дел од руралните средини, центарот на општината е во едно населено место, а останатите населени места во самата општина, кои што исто така имаат рурален карактер, се дисперзирани на многу поголема територија. И сега кога имате вие сервиси за млади, како што е младински центар или канцеларија за млади или службеник за млади, кој што е лоциран во центарот на општината, во отсуство на јавен превоз, например, се појавува проблем за младите како да стигнат од своите населени места до самите младински центри или сервиси за млади. Дополнително, администрацијата по бројност во самите помали општини е исто така определен предизвик, затоа што сервисите за млади, според законот, предвидуваат номиниран службеник за млади кој што треба да се занимава со овие прашања, предвидуваат канцеларија за млади и така натаму, а сите овие капацитети објективно помалите средини, односно помалите општини не можат да ги овозможат. Како е во урбаните средини? Во урбаните средини предизвиците се горе-долу слични, постојат, меѓутоа таму контекстот е малку поразличен. Законското решение дефинитивно потребно е да се имплементира. Најпрво законското решение треба да се доразработи во некои негови аспекти, затоа што сервисите кои што се предвидени во истото се на моменти поприлично предизвикувачки дури и за високо административни администрации како што се поголемите овој центри или општини. Значи потребна е негова доработка и потоа ставање во функција за да нема недоречености во тоа како нештата треба да се имплементираат и да се спроведат, и сите кои што имаат обврска истиот да го имплементираат пред се општините, да имаат една јасна патека и еден јасен патоказ како чекор по чекор истото да го направат.